Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, заедно со Сдруженијето на преведувачи на Република Македонија, денеска организираше работилница за студентите на тема «Состојбите со судскиот превод во Република Македонија». Целта на ваквата работилница е да се запознаат студентите со предизвиците со кои ќе се соочуваат во иднина, доколку се одлучат да работат како судски преведувачи. Моменталната состојба со судскиот превод е, да речам, таква што преведувачот се соочува со многу нејаснотии кога ќе започне да работи како судски преведувач. Има проблеми со терминологијата, се консултира со колеги, имаме проблеми со пренесувањето на македонските имиња во странски азбуки или со имиња напишани на странски јазици кон македонски. Тој дел од работата треба да се регулира, значи преведувачот треба да добие точни насоки како да постапува за да биде сигурен дека работата што ја работи, тоа што го напишал и што го кажал, дека е навистина соодветно на тоа што се очекува од него. Значи треба да се работи дополнително на обука на судските преведувачи и после полагањето на испитот за судски преведувачи и секако на можности судските преведувачи да добијат повеќе пракса од работа во судница, од консултирање на различни видови на документи кои што се користат во нашиот правосуден систем и слично. Студентите исто така беа задоволни од тоа што имаа можност да присуствуваат на ваква работилница, а некои од нив веќе размислуваат да го продолжат своето образование како преведувачи или во делот на судскиот превод. Па добро е, супер е, да, тоа ќе биде нели наша идна работа, наша кариера. И значајно е, многу јасно. Секогаш ќе биде подобро за студентите да се запознаат со се што е вклучено во факултетот за да имаат подобра перспектива во понатамошното образование. Очекуваме подобрување на знаењето, стекнување на нови вештини и искуства. Благодарам. Според Сдруженијето на преведувачи на Република Македонија, ваквите обуки и работилници ќе продолжат и во иднина заедно со филолошкиот факултет од Штип и многу наскоро ќе се реализираат нови проекти кои што ќе бидат од бенефит за студентите.